moćni ni најмалку да си ги задоволат своите потреби, бидејќи се тие изнемоштени и ретко кој за нив може нешто да поводи сметка или нешто да направи. Прво и најпрво, нема пат. Патот е така макадам селски пат кој е 20 доваѓа во летниот период, а камоли во зимно време тука и од останатите членови кои се во селото, да дојди ред да почини од нив, буквално скоро нема кој да дојди да ги погрева. Што се однесува до струјата, исто така јас бев на возраст во пето одделение тогаш, јако бев пето одделение, работев не помалку од еден возрасен маш, затоа што дедо ми беше тогаш починат, баба ми беше сама и јас морав да ги заменам и оврските од дедо ми за да можеме да добиеме и ние струја. И тогаш кога се донесе одлука да се постави струја во нашето село, ние сами од шумата сечевме дабови бандери, сами ги копавме дупките, сами ги поставувавме тогаш. И така да после тоа, значи, се осветли нашето село, а пред тоа, како ученик, јас до петто одделение, осветлува и не беше газијената ламба. На газијена ламба вечеравме, на газијена ламба учевме, но остана и доста неосветлено, како конкретно и црквата која е поседува нашето село. Така да јас пред некоја година со лично моја донација однесов мрежа исто и до црквата и сега моментално и црквата е осветлена, бидејќи вистина беше грозоморна сликата кога ќе се случеше еден обред да се направи, еден човек да почини, немаше значи услов во погребувањето, ќе се стемни, да се завршат сите тие работи кога требаше сето тоа да се обави во црквата, нели после раздавање на задушнине и така натамо. Меѓутоа, од кога го направив јас тоа, се направи момент да исто како да во тој момент не се погребува човек, туку како да во трапезеријата кога ќе влезат, се влезе исто како на селска слава. Во подножјето на село Могилец, на патот Македонски брод Самоков и од мојата десна страна, во близина, сме до малата црквичка Света Недела, која црква ја имам изградено јас исто така со мојата фамилија, моето семејство. Изградена е пред неколку години. Иако јас како дете кога растев и кога движев со моите другарчина по овој пат овде, како и тогаш не беше асфалт, беше така макадам, имаше тука пред црквичката една водичка која нонстоп течеше и кога поминувавме од секогаш, иако не знаевме ние како деца шо е тоа, гледавме секогаш некои железни парички со бугарски и српски пари од времето, од тие некогашни минати години. До пред неколку години исто така оставаја пари и нашите луѓе поминуваа, пија од таа вода, се миеа и така натамо. Меѓутоа, бидејќи ние во близина тука пред нас, во
наследство од мојот дедо, направивме една викендичка мала. И еден ден ни дојдоја непознати луѓе кои се представија дека се од тетово и кои ни кажуваат дека на сон му се сонило да дојдат каде се најдува вода Света Недела, која е во близина на воденицата во Могилечка река. Ние им кажавме каде се најдува таа вода, тие појдоја тамо, која и беше нивната потреба, во тој момент не знаеме. Меѓутоа, после недела две, истите луѓе дојдоја и седнаја кај нас, тука во просторот каде што бевме ние сместени, и викаат, сакаме да ви изразиме желба за тоа што ни кажавте каде се најдува, каде се најдуваше водичката, бидејќи направивте едно големо добро за нас. И ги прашуваме што се случи, па викаат ова девојче кое го носиме, која ни е на возраст од 13 години, до пред две недели пред да дојдеме тука, не зборуваше, беше скрос немо. Неговите родители работат во странство, јас сум негова баба, ми се сони на сон да дојдам, да прашам за таа вода и да го донесам тука, да го измијам и да се напија од водата. Кога дојдов, кога ве праша вас, ние тој ден го направивме тоа и се вративме за дома за тетово. Само што појдовме дома, нашето внуче прозборе им побара од мене, бабо, дај ми лепче, ми се јави. Тоа беше голем момент за нас и еве и овој момент сега како што гледате, тоа внуче наше зборува, како обично, како и сите, и деца, и возрастни. И сега сме дојдени, неговите родители испратија дарови, кои сакаме да ве прашаме каде да ги поставиме, бидејќи нема само е водичката, тука нема каде да ги поставиме. После сето тоа, од кога се заминаја тие, мојата сопруга, пред моето друштво, кој бевме сите собрани тука, одма даде предлог, вика, Мире, па ти имаш многу работи, вика, направено во животот, бидејќи многу веруваш во Господ, како што веруваме и ние, и дај да направиме и нешто и тука. Јас, за мене не требаше многу, одма од наредниот ден се организирав со неколку од моите вработени што се во мојата приватна фирма, појдов одма да се распрашам во управата за Македонија сообраќај во Македонија, пат во општината во Македонски Брод, бидејќи многу мал беше просторот каде тоа да го направиме. Луѓето едногласно ме прифатија, никој не ме одби за мојата идеја и заедно со моите вработени одма отпочнавме уште наредниот ден да ја градиме таа црква. Ја изградивме таа црква, иако имав желба да ја изградиме многу поголема да биде, али не дозволуваше просторот да го направиме тоа, бидејќи е близко до магистралниот пат Македонски Брод Самоков. Ја изградивме толку колку што дозволува можностите спрема просторот. И така да и после сето тоа имаме добри спомени кои ги слушаме можеби и од луѓето кои ме слушаат за ова сега што го кажувам, кои ги имаат видено своите добрини, сигурно можеби некој ќе се јави и ќе го потврди тоа и кај вас во телевизијата, бидејќи после сето тоа мене ми се имаат јавено не помалку од 2-13 особи, во главном кои со години имале некакви проблеми, во главном кои немале дечина, а кои ја посетиле ова вода Света Недела тука, кои истите, на истите Господ му помогнал заедно тука со Света Недела и другите светци и му дал пород и имаат деца. Еден пример уште ќе ви посочам исто така, се работеше за мои пријатели, за мои другари, за кого
исто така десетина години немаја дечина, беах во Белград, тамо на вештачко оплодување, меѓутоа и по неколку месеци напори, и тоа не му беше успешно, и докторите се откажа, али со еден пример кој добеа дојдени на викенд тука, кај нашата викендичка, тоа беше за 1 мај, бевме заедно сите собрани. После сето тоа, може би не помина месец дена, истата наша пријателка, радосно на сите ни извести, вика да знаете, јас сум бремена. Кој ден денеска и даде Господ машко детенце, мислам дека е на возраст некаде веќе околу неполни 2 години. И така да сите овие работи сега што ви ги кажувам, вистина мислам малку и јас сум пречувствителен и потресен од сето тоа, али и тие што не го знаат тоа, нека слушнат, нека дојдат, нека видат. Не треба ништо тука, слободно, само нека си дојдат кај водичката, нека си се напијат, нека си измијат, нека веруваат во ова што го кажувам и нека си побарат помош, затоа што старите рекле дека лекот некогаш е многу блиску и е толку вреден што не вреди ни 5 пари. Ја имав исто еден син кој боледуваше од некој лишај, така, не знам како да ги наречам докторите, што му кажува, после мене во Брод ни препорача една жена да поедите во тоа село и да се измиете од таја вода, во тоа се наводят на патот Брод Самоков и ние од Кичево се да кренам на исто дојдовне. И дојдам ни до во чешма и детето се изми, се зедам ни вода, се миеше така и та, од таа вода, која се изми по долго време, му помина тие лишаите. Исто имаше една колега, исто од Битола, девојче исто така болно, од иста таква болест, со лишај некој на целово тело. И дојдам ни исто со тоа девојче овдека и зеде и порано, ни се јавија во ти му помина, тие сите лишаи му загина. Тие луѓето беа благодарни, дојдоа тука, просветија на ова место. Ја тоа може да кажам, и ние сме многу заблагодарни од овдека. Не смеам да го заборавам и мојот случај, кој јас и мојата сопруга имаме син, кој моментално е на 16 годишна возраст, се вика Бобан. И кога ни најмалку не планиравме понатамо повеќе за други деца, пред 2 години, како што кажав, непланирано, пред 2 години, иако не знаевме, Господ, пак Света Недела и сите светци, сакале да биде така и ни дарија уште еден син, кој сега е на возраст од 2,5 години и се вика Николче, така да пак ќе повторам, не планирано, али ете, Господ сакал да имаме уште еден син и тоа се случи поврзано заедно со сите работи што ви ги кажав претходно. Сега се најдуваме пред
манастирот Воскресение Христово, кој моментално е во изградба и го градам јас, лично со своји собствени средства, а изведувачи се мајстори од Охрид, мајстор Климе, мајстор Саши и мајстор Бранко. Како што гледаме сега во овој момент, сме стасани до тој степен. Иначе, како што кажав, го градам јас лично со своји собствени средства. Моментално немам донаци од никого. Може би некој сака да помогне, али може би луѓето не знаат. А за што го градам тој манастир, кратко би ви кажал сега. Бидејќи јас сум човек кој многу верува во Господ, за мене посилно и појако не постои од Господ Бог, бидејќи има многу случаи и примери во мојот живот кои сметам дека се позитивно решени исклучиво на Господ Бог. Случката за кој се одлучив да го изградам овој манастир е следната. Пред неполни две години јас доживеав тежок инфаркт, кој кажано од докторите после сето тоа дека сум човек кој сум останал во живот во 1001 случка. Така да после укажаната прва лекарска интернистичка помош од докторот интернист Жарко, за кого и во овој момент давам голема благодарност, подхитно ме однесле во Скопје, каде тамо продолжиле да ми пружат голема помош доктор кардиолог Пейков и професор Котевски. Иако во тој момент за себе не сум знаел ништо, по извршената нивна интервенција, операција, докторите дале се од себе, меѓутоа, после тоа на мојото семејство, на мојата сопруга, на моите брајче, му било кажано дека ние направивме се, али случајот е многу тежок, оставаме 1% на Господ, само Господ ако сака. Меѓутоа, вистина Господ сакал, и кога јас се осетив во свесна состојба после неколку денови, и кога видов дека сум пак жив, го кажав самиот следното. Господе златен, силен и семојчен, знам дека си ти кој сакаш да живеам и понатамо, и бидејќи останав во живот, и ако бидам жив, кога ќе се осеќам способен и мојчен, прва прилика ќе изградам манастир кој ќе биде посветен како благодарност на тебе, Господ Бог. Така да, значи, таа е вистината за кој во овој момент го градам овој манастир. Се најдуваме позади олтарот на манастирот кој во моментов го градиме. И накратко сакам да ви кажам една случка која ми беше пренесена, раскажана од еден од мајсторите, од мајстор Бранко, кој преска го спомнав дека од тројцата мајстори еден и тој кој го припрема каменов травертинов. Еден ден, едно утро, со нетрпение ме вика да дојдам тука и ми вика: Мире, седи до мене да ти кажам нешто што ми се случи вчера и ноќеска. Бидејќи беше многу жешко, август месец, барав, вика, сенка, изработувајќи го каменот,
И бидејќи имавме зидано некаде околу метар и пол од висината на зидовите на манастирот, вика влегов внатре и да го работам по ценка, затоа што беше многу жешко. Што мене во животот никогаш не ми се случило да ми се скрши камен во изработката, вика во тој момент само што почнав да работам, вика со моите глета, каменот ми се скрши. Продолжив, вика да работам втор камен. За некоја секунда ми се скрши и вториот камен. Зедов трет камен, ми се скрши и третиот камен. Престана, вика да работам, му викам на мајстор Климе, јас денеска не работам повеќе со каменов. Во животот мој досега сме изградиле толку цркви, не ми се скршил камен, меѓутоа сега нешто овдека се случува. Вика, сакам денеска да ви правам малтер цел ден. И почна, вика, така, работевме цел ден, во тие жешки сати помина, отидовме, вика, во местото каде што бевме сместени за спиење, само што сум заспал, вика, што ме преварил сонот, во моментот, вика, верувај мире, ова е чиста вистина, пред мене се појави сликата, вика, од Господ Бог, од Господ Исус Христос, и вика, застана и ми вика, мајсторе, како можеш тоа денеска ти да го правиш? Неколку пати те опомнав и ти продолжи и понатаму, вика, да работиш со своите камења, види ме, вика, на мене сио су модрици. Ти, вика, упорно маваше со своите глета по камењата да ги работиш, а не знаеше дека тоа го правиш на мене, дека маваш точно на телото моје, види ме на сите страни, по моето тело има модрици. Така, вика, вознемирен, станав, рипнав, се разбудив и повеќе не заспав. И, вика, се прашувам зошто тоа се случи. Кога после, вика, се сетивме шо е случката, вика, јас сум направил грешка, точно бев седнат на местото каде шо беше светен камен темелникот, каде шо беа поставени моштите внатре во олтарот, и таа случка, вика, така, е вистинита и потресно, и од овој момент, вика, ја чувствувам во себе.